Денес пристигнаа новите водомери. На 11.500 домаќинства од Штип ќе им бидат заменети старите со нови дигитални водомери. Со промената ќе се стартува од населбите Дузлак и Пребег. Граѓаните ќе добијат точно, навремено и брзо читање на водомерите, нема да имаат потреба да ги вознемируваат самите инкасатори да влегуваат дома, ќе знаат точно колку вода потрошиле, ќе знаеме ние кога дека се тие отсутни од нивните домови, дали е нешто не во ред со нивните водомери, бидејќи се тоа сигнализира во нашиот софтвер. Монтажата ќе биде бесплатна на страна на јавното претпријатие ИСАР. Водомерите се бесплатни, бидејќи станува збор за проект се со цел за благодет на граѓаните, и старите водомери кои што ќе ги извадиме ќе останат во сопственост на граѓаните. Придобивките од замената на старите со нови водомери се двострани, како за граѓаните, така и за јавното претпријатие ИСАР. Јавното претпријатие ќе осети промена во исправноста на фактурирањето на нашите сметки. Значи, секој граѓанин, без да го вознемириме, ние ќе ја знаеме точно неговата потрошувачка на вода. Сметаме дека нема да ги имаме веќе проблемите, кај мене е повеќе од што треба или кај мене е помалку од што треба. Со самото тоа и граѓаните, значи, редовно ќе си ги добиваат сметките со реалната потрошувачка што е евидентирана кај нив на нивните водомери. Првиот водомер ќе се инсталира веќе утре во домот на градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев.